Ова лето општина Карпош го користи за подобрување на условите за живот на децата во градинките од предучилишна возраст. Така вршиме реконструкција на оваа дечја градинка која што се вика Дечја градинка Пролет, се наоѓа во населбата Козле. Вкупната инвестиција некаде околу 70.000 евра, со што извршивме замена на прозорите со нови термички стакла и ПВЦ столарија. Во исто време реконструирани се тоалетите. Од тие 70.000 евра, јапонската влада издвојува некаде околу 40.000 евра, што значи дека ова се прави со заеднички средства. Во исто време и градинката во Влае, тоа е клонот од оваа градинка Пролет, таму добиваме средства околу 50.000 евра од швајцарската агенција, со што општината Карпош ќе вложи уште некои 70.000 евра, што значи дека таму исто така ќе биде заменет кровот, ќе бидат заменети и прозорите, ќе имаме подобрени услови за термичка изолација, во исто време ќе бидат реконструирани и тоалетите и на ваков начин сметаме дека ќе ги подобриме условите за живот на децата во градинките. Во исто време продолжуваме и со училиштата, оние училишта што не беа опфатени со реконструкција минатата година, продолжуваме оваа година, како што е основното училиште Јан Амос Коменски. Целокупните инвестиции во овој дел ќе изнесуваат некаде околу 20 милиони денари.